te zeqar. Дојди. Фати ме за рака и одведе ме таму каде што си ти, светот на вечноста. 30-минутниот документарец е со емотивен набој за голготата на македонските евреи во Втората светска војна. Младата режисерка Марија Макеска се инспирирала од раскажувањата на нејзината баба, сведок на погромот на евреите од Македонија. Ова е филм за пријателство меѓу две девојчиња од разни вери, вистинско, искрено, длабоко. Едното од нив доживеало да раскажува за другото. Документарецот користи историски податоци за мерките на тогашната окупаторска власт против еврејската заедница во Македонија. На 26 август 1942 година, Бугарскиот комесаријат за еврејското прашање во консултација со германски официјалци во Софија барале македонските евреи да носат жолти ленти со Давидова ѕвезда. Ова е прв официјален филм за македонските евреи, за врската меѓу двата народа, македонскиот и еврејскиот, што не е раскината и покрај нацистичкото зло. Филмот на Макеска ја наполни салата во Флорида со преживеани од Холокаустот, кои со солзи се навраќаа на мачните моменти. Поуката од Холокаустот никогаш да не се повтори одекнува и денес. 13-годишниот Девид навистина ја знае вредноста на пените. Има цел да собере 6 милиони пени, исто толку човечки животи загубени во Холокаустот. Засега има собрано 1,5 милиони. Јане Бојаџиевски, Глас на Америка на македонски, Форт Лодердейл.